Нема диви депонии ниту топилници во Скопје, тврдат од инспекторатот за животна средина. Во нредните инспекциски надзори и обиколки на терен што ги направили инспекторите во последниве три месеци, покажале дека единствен виновник за отровниот воздух е депонијата Дрисла. Прекршочната комисија наместо со максималната казна од 23.000 евра, ја казнила Дрисла само со 8.500 евра, но под услов најдоцна до март да постави филтри. Во меѓувреме согорувањето на медицинскиот отпад е ограничено на 8 часа дневно. Конкретно кај Дрисла е постапено. И во место нема најдено? Па, моментално нема. Меѓутоа, засилени контроли се продолжуваат, засилените контроли, без разлика со уредбата во која е знакот за уредбата за алармирање при надминување на прагот. Инспекторите не нашле ништо на терен, ниту по инспекцијата во Обштината Карпош и покрај големиот број на представки што ги добиле од жителите. Но дури да имало диви депони, инспекторатот немал надлежност да постапува. Тоа било одговорност на Обштините, вели директорот Богдановски. Во однос на расчистување на тие диви сметлишта, како инспекторат не може да превземеме ништо. Значи, таму нема правен субјект каде што може да искочиме и да... Обштината треба да искочи и да го... да го реши проблемот. Во новиот закон е ставено дека стручен надзор над работата на колегите локални инспектори вршиме ние. Додека над сите инспекторати, управен надзор врши Државен управен инспекторат. И додека надлежните си ја префрлаат одговорноста и изготвуваат нови стратегии, Скопјани и натаму се гушат во загаден воздух, поставени на милост на климатските услови, а градоначалниците, министрите и пратениците излегуваат на протести против загаденоста заедно со граѓаните.